Десетина активисти од Червената револуција денеска напладне блокираа три крстосници во Скопје, кај Црвениот крст, Соборната црква и кај Судската палата. Полицијата го запре сообраќајот на улиците кај крстосниците, така што немаше директен контакт меѓу возачите и демонстрантите. На улицата кај Соборната црква напишаа: „Раскрстивме со вас“ и побараа трпение и разбирање од граѓаните чие движење го попречуваат. Шарената револуција продолжува да делува. Ова е символичен начин на претставување на револтот на блокираните институции во државата. Односно, ова што денеска го гледате дека се случува на улиците во Скопје, е истото тоа се случува и во институциите во Македонија. Сите државни институции моментално се блокирани. Ова е начин на кој што символично сакаме да доловиме што значи блокирана држава. Овие акции се дел од новиот начин на отпор кој го најавија откако прекинаа протестите кои се одржуваа речиси секој ден во 18 часот повеќе од 50 дена. Го оневозможивме движењето како што со години оваа власт ја оневозможува еднаквоста пред законот и слободата на граѓаните, велат од Червената револуција. Оттаму додаваат дека нивните акции ќе продолжат, потсетувајќи на 18 јуни, датумот до кој ултимативно побараа да се запре прогонот на демонстрантите и Уставниот суд да се произнесе за уставноста на специјалното јавно обвинителство.